Дали знаете дека од лушпите од компир можеме да направиме чипс? Сега ќе ви покажам како. За овој рецепт потребни ни се 4 до 6 компири средна големина. Ги лупиме компирите и ги ставаме лушпите на страна, потопени во вода. Во меѓувреме го спремаме тавчето за печење, на кое ставаме масло за готвење. Лушпите добро ги миеме и ги цедиме од водата, пред да ги наредиме во тавчето. Посолуваме по вкус. Додаваме зачини како бибер и сушено лукче во прав, а може и босилек и оригано по желба. Убаво промешуваме и ги ставаме да се печат во рерна од 10 до 12 минути на температура од 200 степени, односно додека да добијат крцкава коричка. Вака подготвени, ги сервираме, спремни за дегустација. Одлично се сложуваат со најразлични сосови, но јас баш вака си ги сакам. И здраво, и вкусно, и помалку отпад. На здравје!